почитувам председателя на главата господин Ковачевски, почитувам министър за транспорт и връзки господин Бачварски, почитувам заменик министър за транспорт, почитувани представници на Светската банка, почитувани градоначалници, присутни, почитувани представници на медиумите. Дозволете ми во моето днешно обраќање да го започнам со една, верувам, заеднички прифатлива констатација. Со обраќање денес, како никогаш до сега, независно за кој негов аспект станува збор, дали е тоа поставеност, инфраструктура, прописи, безбедност, толку силно е импрегниран во базичната функционалност на секоја држава, така што со право заслужува символиката на крвоток на едно општество. Динамиката на модерното живење го позиционира сообраќајот како еден од клучните екзистенцијални сегменти на севкупното општествено живење, а ефектите од него се повеќослојни: економски, културни, социјални, безбедносни, финансиски и еколошки. Потому проектот на владата на Република Северна Македонија за поврзување со локалните патишта во општините, односно за рехабилитација на локалните сообраќајници, што Министерството за транспорт и врски со средства од Светската банка го реализира во нашата земја, со право заслужува третман на капитален запад, што во голема мерка ќе ги подобри сообраќајните и транспортните капацитети, како во насока на локален и регионален рамномерен развој, така и генерално во интерес на граѓаните, на економијата, воопшто на државата. Значи, станува збор за проектот неспорен и широк јавен интерес, со кој што се офатени сите наши локални самоуправи, се разбира, согласно проекциите, веќе стручно елаборирани и од страна на Министерство за транспорт и врски, давајќи им отворени можности на обштините преку самостојно утврдување на сообраќајно инфраструктурните приоритети, заедно со ресорното министерство да партиципираат во подобрување на овој суштински важен сегмент не само за локалните заедници, туку и за целата држава. Не навлегувајќи понатаму во стручната обсервација на проектот, на неговите повеќе значни придобивки, дотолку повеќе што тој во страна на ресорното министерство е веќе осмислен и подготвен согласно сите потреби стручни стандарди од областта на сообраќајот и патната инфраструктура, дозволете ми да се осврнам на она што е важно за Министерството со кое што раководам, потенцирајќи го аспектот на безбедно и сигурно одвивање на сообраќајот на патиштата. За Министерството за внатрешни работи, согласно законските надлежности и обврски, сферата на безбедноста во сообраќајот е и ќе биде тема од фундаментално значење, поточно од приоритетен институционален интерес. Пред се поради фактот што таа колку што директно го тангира развојот на сообраќајната инфраструктура и капацитети, како и законското детерминирање на таквиот развој, исто толку го допира и она велико најчувствително прашање од аспект на полицијата, а тоа е заштитата на материјалните добра и сигурноста на граѓаните во сообраќајот. И во таа смисла ние остануваме крајно отворени и подготвени за соработка со сите институции, во конкретниот случај со Министерството за транспорт и врски, во насока на градење на сообраќајната инфраструктура, не само градежен аспект, туку и од позиција на сообраќајни прописи и норми, кои ќе бидат фундирани врз експертизи и квалитет, кои што ќе гарантираат унапредување во сите важни насоки, вклучително и во безбедноста на сообраќајот. Тоа пак примерно се однесува на подготвеноста и посветеноста на МВР да биде на целосно располагање за овој капитален проект со своја стручна помош, согледување, анализи, статистички показатели од оменот на својата работа, што ќе најдат место во успешноста на целиот овој проект. Како што вклучен беше и консултативното учество на службите од Министерството во изработка на обемниот стручен нацрт извештај за преглед на капацитетите за управување со безбедноста на патиштата и соодветниот акциски план, како исцрпна стручна анализа, логистички исклучително важна и за самата реализација на проектот. За Министерството за внатрешни работи, односно полицијата како непосредно практично инволвирана институција во делот на безбедноста на сообраќајот, и тоа како е важно прашањето за квалитетно управување со безбедноста на патиштата и подобрување на капацитетот за управување со безбедноста на патиштата на ниво на општините, односно локалните заедници. Секако дека подобрувањето на квалитетот на патната инфраструктура
Нејзиното стручно инкорпорирање во севкупната сообраќајна мрежа без дилема гарантира услови за севкупно подобрување на безбедноста во сообраќајот, што е од огромно значење за аспект на полициското работење. И затоа во име на МВР, уште еднаш би сакал да нагласам и да дадам максимална подршка и подготвеност да бидеме вклучени секогаш кога тоа ќе се побара од нас, бидејќи безбедноста во сообраќајот е еден општ институционален интерес par excellence, која што не значи само спасување на човечки животи како приоритет на сите приоритети, туку истовремено значи и спасување на материални добра, анулирање на сите оние финансиски импликации кои што може да бидат огромни, доколку постојано не инсистираме на континуирано наведување на безбедностите стандарди во сообраќајот. На крајот, дозволете ми уште еднаш да истакнам својата оценка дека овој проект без друго значи силен инфраструктурен инпут, чиј што рефлексии со право очекуваме да бидат позитивни во многу сегменти од општественото живење. Во крајна линија, тоа е уште еден конкретен показател за решеността на институциите да работат во интерес на општиот просперитет на државата и во интерес на граѓаните. Тоа се покажа преку овој проект на владата. Честитки до Министерот и до Министерството за транспорт и врски за почетокот на успешната имплементација и ги повикувам сите градоначалници и општински совети да дадат приоритет токму на ваквите проекти, заради тоа што градбата на инфраструктура значи помалку повредени, помалку материјална штета и најважното помалку загубени животи на патиштето. Благодарам.